Околу 30 земјоделци од Карбинско одбиваат да си ги платат сметките за вода. Тие нивите ги наводнуваат уште од 2012 година, но досега и покрај поставените водомери за потрошеното ниту потпишале договор, ниту платиле за потрошеното. Цена не е формирана за водата, само е пуштена вода и статус кво така е оставено. Сега, пред една недела, две ли, дојдат надлежните од јавното претпријатие Плачковица и со напомена дека треба да платат ретроградно за тие 7-8 години, 9. Станува збор за можност која на нив им е обезбедена уште пред 8 години со изградба на цевковод од хидросистемот Злетовица, преку кој се наводнува речиси цело Балванско поле. Договорите се склучени во 2012 година помеѓу двете комунални претпријатија, со кој што договор нашето комунално претпријатие има обврска некаде околу 400.000 денари или близу 80.000 кубни метри е потрошена сурова вода и таа вода е исфактурирана, голем дел од таа вода е платена од страна на нашето комунално претпријатие до комуналното претпријатие на хидросистемот Злетовица. Додека од страна на нашето комунално претпријатие за овие 8 години нема наплатено денар од корисниците во Горни Балван. Од тогаш до сега, две гарнитури на градоначалници и три на директори на јавното претпријатие Плачковица од земјоделците парите не ги наплатиле, ниту склучиле договор за користење на водата. Прв обид законски да се регулира потрошувачката на оваа вода е направен пред 2 години. И пред неколку месеци бев еден викенд, 2 дена, лично јас отидов со жител на Горни Балван, преземав неколку податоци, зедов неколку податоци од жителите. После тоа во јавното претпријатие бевме се договориле, така да ни еден не дојде. Некој и овозможил да користат вода без пари. Меѓутоа, согласно и законската регулатива, согласно и потребите и можностите, значи, нашето комунално претпријатие има и законска обврска оваа вода да ја наплати од жителите на село Горни Балван. Во моментов, јавното претпријатие Плачковица исплаќа околу половина милион денари плюс камата кон Злетовица за водата што 8 години се трошела, а не се плаќала. Оттаму се категорични дека наводнување на вересија повеќе нема да има, а потрошеното мора да се плати. Апелирам до жителите на Горни Балван да дојдат да склучат договори во наредните денови, бидејќи досега више натака нема да користат вода на диво, така да со несклучување на договор ќе преземеме мерки. Досега од цевководот се потрошени околу 80.000 метри кубни вода. Со цена од 8 денари за метар кубен, овдешните земјоделци имаат долг од околу 9 до 10.000 денари за сите изминати години наназад. За сите оние кои ќе склучат договори, Плачковица нуди плаќање на рати. Останатите се соочуваат со тужби и исклучување од водоводниот систем.